Како што најавив, почитувани гледачи, продолжуваме со вториот дел од утринската емисија Нов ден. И како и што реков, разговараме од областта на медицината. Поточно нашиот гостин во студиото е доктор Александар Мицковски, хирург-уролог. Добро утро, докторе. Хирург-уролог при клиничка болница Аджи Баден Систина. Како сте ово утро? Добро, фала. Како е мрачно студено? Мрачно студено, меѓутоа таков е овај период. Од годината е есента. Лека по лека мора да се привикнуваме. Така е, докторе. Денешната тема и она за што јас би сакала да поразговараме, ќе зборуваме за болестите на простатата. Но вака, да започнеме со она што е основното. Многу, па дури луѓето и не знаат која е функцијата на простатата. Е така. Убаво прашање и концептот на емисијата е одлично избран. Функцијата на простатата е да создава сок кој што си има своји карактеристики, своји ензими, така, кои што учествуваат во ејакулатот, односно во спермата, така, заедно со сперматозоидите. Ако, да речеме, 0,5 милилитри од еден ејакулат изфрлуваме е содржина од тестисите, остатокот е сок од простатата. Значи, таа им помага на сперматозоидите да стигнат до матката кај жените. И својата функција во главно, кај оние што завршиле со репродуктивниот период, после потоа е орган кој што е непотребен. Така. Значи, нема некоја витална функција, освен во репродуктивниот период, кога е необходна, затоа што учества во создавањето на спермата. Дали... Да, е, само момент, да ја лоцираме каде, да, каде се многу гледачите. Просторно е сместена во ложа, директно испод мочниот меур. Така. Низ неја врви мочниот канал, а позади неја е дебелото црево. Тука е негде во најдлабокиот дел на карлицата, доста недостапна за оперирање и затоа се барат се нови и нови техники. Меѓутоа, доста истражувана и скоро и да нема веќе дилеми околу незиното функционирање. Така. А рековте, која ќе заврши репродуктивниот процес, нели? А веќе простатата ја нема виталната функција, која што е да, потребна. Да, си ја врши својата функција, меѓутоа но... незиното одстранување нема реперкусии, освен како сака деца. Инаку, незината функција е додека трае репродукцијата. Додека трае репродукцијата. Инаку во врска со уринарниот тракт и една голема прво што прашуваат пациентите заблуда дека има врска со потенцијата, нема никаква врска. Значи таа е чисто врзана е жлезда и нема никаква врска со потенцијата кај мажите. Незината било каква операција класична трансуретрална ресекција или ласерска ресекција на простатата нема никакво влијание на потенцијата. Нити учествува, нити создава хормони кои влијаат на потенцијата. Е, сега вака, медицински се вели дека менопауза или тој дел кај жените доаѓа од 38-та година па натаму, а додека кај мажите малку покасно, да кажеме, и се вика андропауза. Е, така. Некако после 40-та година, така ли доаѓа? Нема точно кај мажите дефинирано медицински кај жените од толку пана. Затоа што мажите теоретски се плодни и имаат квалитетен спермограм
i na 60 godini, da rečim, i hormonalni od status, ako nema poremetuvanje, na suzdavanje to na testosteron, ne... Nema... Da, no na koji način se prepoznava andropauza takaj mažete? Na koji deo? Se prepoznava po pat na nivoto na testosteron. Tako. Maškiot polov hormon. Tako. Konačno, to može da se substituira v krajna linija kako ampularna terapija i da toj proces se prolongira. Tako. A inako nema nekoj nus pojavi od samata andropauza, da rečime. Što se slučava po 50-ta godina? Što se slučava? Da se navratime za prostatata, da. Sa prostatom. Posle 50-ta godina ili 40-ta, kada je i pacijenti koji što imat semejna optovarenost, to znači da ga nekoj... Genetski predispozicije? Genetski predispozicije, znači roditelj, ili blizog člen na semestvato brat imal problemi so prostatata, togaš skriningot okolo zgolemuvanje i funkcioniranje prostatata počnula 10 godini porano. Znači 50 je za redovno, za celata populacija, 40-ta godina populacija koja što ima genetska optovarenost. Što se slučava od nepoznati pričini do svega neotkrijeni, počnula da rasti prostatata. Znači, volumenski, da go zgolemuva svojot volumen, zgolemuvajki go svojot volumen, ta rasti ne samo vo širina, međutim i go stesnuva močniot kanal, to je glavniot problem. Стеснувајќи го мочниот канал, го тежнува мокрењето, празнењето на мочниот меур и се јавуваат сите две групи на симптоми кај мажите. Кај некој порано, кај некој покасно. Нема досега релевантна студија која што ќе каже зошто кај некој порано, кај некој покасно, кај некој на 50 години, кај некој на 60 години. Меѓутоа се ова две групи на симптоми. Едните се обструктивни, значи самата пречка од зголемената простата и тука се отежнато мокрење, напнување за мокрење, чувство на недоволно празнење на мочниот меур, ноќно мокрење и така натаму има низа симптоми, други. Да, секој пациент има еден спектар на симптоми, кој што во главном влегува во оваа рамка. Иритативни симптоми, како често мокрење, печење при мокрење, ургентност на мокрење, значи неодложност, на неможност да се воздржи додека од нагонот до мокрењето. Да. Си до еден момент додека мочниот меур го компензира со зголемена активност. Самиот мочен меур има свој мускул, детрузор, кој што има функција да ја празни вешиката. Тој хипертрофира, значи се задебелува и форсирано, значи работи против препреката. Меѓутоа, во еден момент тој се декомпензира, така да не може да испразни цела урина која што ќе достават бубрезите и веќе почнува онај сериозен дел што е битен за нас уролозите и по кој цениме кога една простата треба да се оперира или да се ординира терапија. Да не е во можност мочниот меур да истурка цела мокрача која што ќе стигне урина од бубрезите и тоа го викаме остаточна или рест урина. Значи, тоа е урина која што останува после измокрување. Кога таа остаточна мокрача или урина помине изнад 100 мл, веќе
аларм дека да декомпензирал мочниот меур, нема можност да испразни се што му доаѓа и дека треба нешто да се преземи. Така, значи ова е само една појава која од необјаснив причини се јавува, нели, изголемување. Да. Етиолошка терапија за простатата, значи етиолошка, значи да се најди причините од не постои на планетата. Така, така, значи, но сепак... Значи, постои само симптоматска терапија, која так. Што ги олеснува овие дизурични симптоми, ние ги викаме двете групи на симптоми, под една термин, ако ги вклопиме, ги викаме дизурични симптоми. Постојат лекови кои што помагаат им, го олеснуваат или го подобруваат квалитетот на живот на пациентите. Меѓутоа, лекови кои што ќе ја спречат причината, па да ја го стопират растот на простатата, така, но сепак ова е, нема лекови, нема терапија, бидејќи не е болест, туку појава. Нели? Не може да се третира како болест. Кои болести се можат да се добијат? Зборуваме за простатата. За простатата, така, помлади луѓе може да се многу чести, се воспалителни болести. Добро. Што е многу интересно, затоа што голем дел од машката популација знае дека им простатата е резервирана, болести на простатата се резервирани за постари години и кога кај некој 30 годишен маш, тоа е маш, да. Се јават овие симптоми, така? Не ги врзуваат за простатата, меѓутоа, како и секој орган, и простатата може да, да се разболи, поготово да. На вакво... Не мора да се 50-те години да. И да се проблемите, точно. То се вика акутен, непрепознаен акутен простатит, може да помине во хроничен простатит, да. Што е многу... упорна болест, се лекува скоро месец дена по најновите препораки. 4 до 6 недели со антибиотска терапија, затоа што е, кажав, е длабоко сместена, тешко продираат антибиотиците и се лекува 4 до 6 недели со антибиотици и со помошни лековите средства, со избегнување на зачинета храна, избегнување на луто, на жестоки алкохолни пијалоци, со избегнување на провев, промаја, ладно, изложување на ладно, а практикување, да речеме, на топли купки на вечер или електрично јастиче или така. Так. Тоа е воспалителна болест и, за жал, карцином на простата, кој што за среќа е резервиран за тие постари години. После 40-та кај фамилиарно оптоварените пациенти или после 50-та кај оние кои што не се фамилиарно оптоварени, кога се почнува со скрининг. Так. Како аналогно како што женската популација оди и си проверува ПАП, треба и машката популација, својата простата и во нашата болница доаѓаат веќе пациенти, се јавува веќе таа самосвест и со ваквите гостувања и со ни за апели, во списанија и сама и ние издаваме тромесечен магазин, апелираме да дојдат и да ја проверат простатата со ултразвук, со дигиторектален преглед, има и туморски маркер, како кај жените, да речиме, што се проверуваат редовно ПАП, кај мажите постои простатичен специфичен антиген или скратено ПСА, која што е крвна анализа и е само едно боцкање, и, да. А кажува многу. Да. Многу може да се види од тој резултат, може, сигурно. Да, со тој резултат служи за рано откривање на карциномот на простата и рано лекување и излекување. Така.
Доктора, дали се служувате да се одмориме со една музичка номера? Апсолутно. Се разбира. Ајде, колеги, да слушаме некоја убава музичка. Si, od kada sme dal znajeme, duša prazni nije sme, bez nikoj sami sme. Ti mi zede se, moja duša i telo, za sebe zede mir, za mene nemir ostavi. Ti mi zede se, moj to nebo je crno, ne su veće onoj, za kogu znam. Nemam traga istinska, nemam svet svoje reale. Se nemam sami od sebe si, o sebe potonad. I kada ja za otidam, kada sonda sokrijam, kada pada pronajdam, na koj ne si ti. Ti mi zede se, moja duša i telo, za sebe zede mi. Za mene ne bilo sami. Ti mi zede se, moj to nebo je crno, ne su veće onoj, za koje znam. Ti mi zede se, moja duša i telo, za sebe zede mir. Za mene ne bilo sami. Ti mi zede se, moj to nebo je crno, ne su veće onoj, za koje се враќаме повторно во студиото, а мојот гостин за денеска е доктор Александар Мицковски, хирург-уролог при клиничката болница Аџебаден Систина од Скопје. Нашата тема денеска се болести на простатата. Докторе, дали зголемената простата значи рак? Не. Во никој случај зголемената простата не значи рак. Како појава, реков, после 50-та година се јавува зголемување, некој повеќе, кај некој така помалку. Зошто е тоа така, никој не... Но не мора да значи дека не е... Не нашол одговор, не само во Македонија, не само во Европа, туку на светско ниво, не е најдено зошто е тоа така. Така. Меѓутоа, симптомите што ги дава зголемената простата, било да е во неа се крие карцином или да е бенигно зголемување на простатата, БПХ, бенигна хиперплазија на простата, се комплетно исти. Тоа е ова група на симптоми дизурични кои што ги набројав. Значи симптомите се исти на двете болести? Симптомите се тотално исти. И затоа е многу битно да дојдат кај својот уролог за да се проверат. Затоа што кај карциномот на простата ќе биде покачен туморскиот маркер на
на дигитален ректален преглед, простата обично има одредена конзистенција, гумозна, еластична конзистенција. Во неа се крие карцином, уште на самиот преглед во амбуланта, тај ја губи тој свој нормален состав и е тврда како камен. Да речеме, се пипа чвор кој што има тврдина на камен. И уште одма, уште во рана фаза, кога е ограничен на простатата, може да се диференцира и потоа со биопсија и докаже карцином на простата во фаза кога со вадење на простатата е 100% излечлив карциномот. Е многу потешко тоа кога тој ќе се расшири по други органи. Диагностиката се разбира е нели многу битна, но навремена. Навремена, да. Так. И затоа апелираме да после 40-та година да доаѓат и да се оди кај уролог. Трае 15 минути комплетниот преглед и еден значи, и едно боцкај. Многу е важно. Ништо не значи, а добиваат многу мажите. Така. А ризик факторите за нината појава, дали постојат? До сега и покрај испитувањето, заради големата распространетост, затоа што ги афектира сите, практично сите мажи, ризик фактор не е најден, испитувани се и генетски испитувања и така натаму. Освен ова генетска оптовареност, ако родителот имал карцином, дека и некој од потомците е во ризична категорија, нешто што би испитали и би рекле вие сте во ризик, за тоа не постои. Такво нешто, со тоа што е интересно, се споменува во современата литература, дека сокот или самиот патлиџан, не модар обичен патлиџан, превенира до некоја мера развој на карцином на простата. И тука застанува. И тоа е се. И тоа е се. Не е успеан да се одреди генот кој што е одговорен за развиток на карцином, зошто кај некој маш ќе се развие карцином, зошто кај некој има и 80 години па нема никакви симптоми, а некој е во 45-48 година, има симптом скор, ние ги избираме тие симптоми, секој од овие симптоми носи одредени поени, па се градат, се прави еден IPSS International Prostatic Symptom Score и се класифицира секој пациент во одредена група. Да. Значи пациент со незначителни симптоми, умерено изразени, силно изразени, кај што тој симптом скор е изнад 20, а пациентот има 50 години. Значи нема нешто на кое што би прогнозирале дека еден би бил во таа група маш, а другиот во друга група. Така. А добро, како да се одбере најсоодветен третман за пациентите? Најсоодветниот третман е сепак индивидуализиран. Јас ќе почнем како одело хронолошки. Во минатото постоел еден избор, тоа била класичната простатектомија, односно отварање, класична хирушка операција, и наизино вадење низ мочниот меур, што се уште се користи, меѓутоа за многу големи, енормно големи простати, зборувам изнад 120-150 грама. Да. Простата, инако незината големина во просек е 20 грама, нормална, ако зборуваме големина. Доскоро се практикуваше таа техника, меѓутоа како навлегуваат новите техники на операција, на оператива и како расте свеста преку вакви или слични емисии, веќе не дозволуваме да таа нарасне до тие димензии, па да мора класична простатектомија, иако се уште стои како операција, се уште стои, е валидна
и се практикува кај такви пациенти, за да како следен чекор и една револуција биде трансуретралната ресекција, односно на простата, да се искористи мочниот канал како влезен канал за специјален инструмент со изворна енергија, монополарна или биполарна електрична енергија, и да зголемената простата и затворениот мочен канал се одстрани со ресекција, со, просто да кажеме, луштење на простатата дел по дел преку каналот, и сите тие парчиња се собираат во мочниот мевр, се вадат на крајот од операцијата, се испраќаат на патохистолошка анализа. Постоперативно пациентот носи катетер и испирање. Тоа би било како втор чекор, крупен чекор, многу нема резна кожата, нема хоспитализацијата е скратена, кај класичната простатектомија беше 7 до 8 дена, сега е скратена на некои 4 дена со трансуретралната ресекција. Веќе голем скок напред, е многу по-комфорна за пациентот, меѓутоа се уште постои катетер, постои испирање, значи плакнење на мочниот мевр и ложата на простатата, што за пациентите е доста така. Многу е по... Непријатно. Непријатно во секој случај. За да ги натера фармацевските гиганти да барат поефикасен и полесен и за пациентот и за нас како хирурзи начини, тоа е веќе ласерското остранување на простатата. Значи, како изворна енергија се користи ласер, кој што преко оптички инструмент повторно се користи мочниот канал, значи нема никаков рез на кожата, се доаѓа до местото на простатата и едноставно ласерската енергија го вапоризира или го согорува ткивото, го согорува без никаков остаток. Значи нема материјал, нема вадење, нема катетер. Катетер се изнудува само во 30% од случаите. Хоспитализацијата уште повеќе е скратена. Тоа е сепак најсовремен третман. Дали за ласерски тип на остранување е потребна анестезија? Да. Да, да. Во секој случај, меѓутоа може и регионална, во кичмата, во анестезија, спинална анестезија. Го скратува периодот на хоспитализација на 1 до 2 дена. И што е многу битно, значи, ако кај 30% само треба катетер, кај 70% не треба катетер. Значи, поминуваат така. Сепак е индивидуално. Излегуваат асимптоматски и може да се вратат на работните обврски трет ден после операција. Што е голема револуција во третманот на бенигното зголемување, тоа не се користи за карциноми, на бенигното зголемување на простата, затоа што нуди голем бенефит. Од една операција која што беше 7 до 8 дена, со рез, со конци, со 300 чуда, сведено на операција во која што за 3 дена се враќате на редовните работни обврски, так, што секако многу значи. Сигурно, а во вашата болница, Ваджи Баден Систина, почнува со работа најсовременот ласер Green Light. Да. Како се изведува интервенцијата и кои се предностите? Спомнавме за ласерски тип на интервенција, но во прашање... Тој е најсовремениот
тип на ласер. Има многу фирми што произведуваат ласер и сите се со различна ефикасност. Так. Green Light-от е заштитено име на American Medical System. Тоа е една голема корпорација америчка за производство на медицинска и помагала техника и така натаму. И е најсовремен, убедливо, со најголема ефикасност, со најголема енергија и со најдобри резултати. Начинот на изведување веќе го кажав. И овие податоци важат за тој што ние го имаме како ексклузивите. Да. А за предностите ги рековме, така? Да, предностите значи, многу... се многу бројни. Мислам, ако за класична простатектомија, скоро и да немаше пациент кој што не примаше крв или крвни деривати, нема крварење, симптомите брзо исчезнуваат, брзо се враќа кон нормален живот или работни обврски. Целиот процес е многу скратен. Скратен и многу поефикасен. И многу полесен. И полесен. Што е многу важно за пациента. Хоспитализацијата е многу полесна. Так. 70% поминуваат без воопшто да се стави катетер. Е сега, доктор Мицковски, да ни кажете, каков е животот кај мажите по отсрнување на простатата? Што се менува? Буквално ништо. Така? Ништо. Исчезнуваат само симптомите. Реков, незината функција да лачи со кој што ќе делот спермата над 60-та година која веќе се оперира, ретко, ако му треба, тоа ќе најдиме некој модалитет, меѓутоа, ништо не им се менува. Значи, како орган во тој период, ако ја исклучиме незината улога во процесот на репродукција, не... пациентот нема никакви проблеми. Тој е орган за кој што не е ни свесен. Пациентот туку е свесен за симптомите. Так. Едноставно, после операцијата симптоми нема, тој не чувствува никаква загуба. Така. А докторе, тука некаде би ја привршиле емисијата, но јас би сакала да ја завршиме со уште едно прашање кое е многу важно. Како што ние жени одиме редовно на преглед и не можам да сватам зошто и мажите го нема тоа чувство. Дека како што се оди жените одат редовно на преглед и мажите. Ајде кажете ми на кој начин да се потикнат мажите. Да. Еве, во прашање е болеста на простатата. Значи тоа е отприлика сличен проблем како кај жените што се јава ракот на матката и ред некои работи кои што постојано сите медицинарите воопшто се буквално во сите можни начини се апелира да се одат на редовни прегледи. Но зошто само кај жените, зошто не и кај мажите? Ова е многу сериозен проблем. За разлика од мал број кој што доаѓаат редовно се прегледува, за разлика од западните земји кај што одиме на едукација и каде што и самите матични лекари ги насочуваат. Тука апелирам и матичните лекари. Не мора пациентот да знае дека треба, меѓутоа тие треба да им кажат дека еве навршиле 50 години, доаѓа на еден преглед кој што нема ништо инвазивно, нема боцкање, нема нешто болно, да се обратат кај својот уролог. Меѓутоа, зошто мажите не доаѓаат? Доаѓаат во приближно кога... Крајни фази. Што е многу лошо, многу страшно. Што е многу лошо, затоа што... само треба да се отстрани, не може да се... Да, не може да се помогне. Е орган кој што не им треба. Одењето на уролог, мажите го врзуваат за својата суета. И... кога ќе се спомне дека отишол кај уролог,
тој Рада Лесна би кажал дека би отишол кај травматолог, кај абдоминален хирург, кај било кој, кај кожен лекар, али кај уролог е така, врзано за некоја машка суета и преку сите начини апелираме. Но во прашање е здравијето. И постарите, затоа што ај, еве карциномот на простата, не ги занемарувам, сепак се тоа луѓе кои што се млади, 60 години е сега, млада возраст, 50-60 години, да се открие карцином на простата, да се отстрани, да се излечи, е голема работа. А, доволно е... Прашање е животот, живото, мислам, да. Нема срам. Уште по-зачудувачки е и по-фрапантно уште еден карцином, да споменеме карциномот на тестисите. Да, да, тоа кај младата популација е страшна работа. Затоа што се јавува кај популација меѓу 20 и... Аве, најмногу. Меѓу 20 и 35 година. Значи, тоа е многу чест карцином. Зафаќа 2% од сите карциноми или... 3 нови случаи на секој 100.000 жители годишно. Тоа е голема бројка на млади луѓе. Може да сватиме кога тие се млади луѓе. И диагностика... Како дојдовте до тој податок, до тој момент? Има статистика, се води за малигни заболувања. Колку години наназад е зголемена оваа бројка? Во последно време се почест. Зголемува. Се зголемува. Значи, инциденцата на карцином на простата, на тестикуларниот карцином е во пораст. И е, пошто тестисите се многу лесни за преглед, а и простата е длабоко сместена, да, па да. Има и сетото. Тестисите се доволни само еден ултрасонографски колор доплер преглед и да се рано открие една потенцијално летална болест кај млада, тоа се се млади момчиња, еве да речеме, мажи кои што се на возраст меѓу 20 најубавите години, во најубавите години, да. Па да ви кажам, се од пракса се случува да доаѓаат со широки тренерки до енормни димензии, додека достигне тестот за која веќе нема каде, па да дојдат на и да го решат проблемот. Тоа е спецификитет на нашата балканско поднебје и то со и покрај честите апелирања, затоа што се спасува живот, ретко има. Значи, секоја чест на низа мои пациенти кои што дошле и кажале сакам да се проверам за тоа и тоа, за тоа што слушнав, дека е корисно. Да. И тоа се повторува еднаш годишно. И тоа е ултразвучен преглед, нема само со колор доплер, нема никакво зрачење, нема никаква инвазивност во тој преглед. Да. Исто така има туморски маркери, алфа фетопротеин, бета HCG и LDH, се испитуваат и завршува диагностиката. Да. И објаснение и оправдување нема за каснето откривање на карцином на тестис. Затоа што првото откривање го открива самиот маж, тој може да врши само преглед на своите тестиси. Да. Така, ако има некој израсток, тој може одма да се јави се на преглед на уролог. А за уште попрецизна диагноза и пред да се појави чвор, кој што ќе го напипа пациентот, така? Служи ехо диагностиката. Така. Ултразвучната диагностика. Но, многу е важно
da se odi na lekar. Da. Znači, kako, što je vela stari teologija? Podobro da se spreči, otkoliko da se leči. Ne. Da. Preventivata, prevencijata, se odi na lekar, ne samo koga se ve prašenje bolesti. I koga veki se čustva potreba. Da. Pogotovo za testikularni karcinom nema opravduvanje ta populacija da dojde kaj svoj urolog, niti je nešto skapo ispitovanje, nema skapo ispitovanja, a može da neotkrivanje da snosi katastrofalni posledici. To je strašno invaziven karcinom i mnogo rano dava metastazi i to je dlaboko retroperitonealno što bi došlo okolo golemite krvni sadovi, aorta i vena kava. Mm-hmm. Pa slijedi posle toga i zračna i hemoterapija i tako natamo. To veke nema cena, znači koga je zdravje to voprašanje, ništa ne je skapo. Tak. No na vremeno otkrivanje zada može da se sanira. Absolutno. Znači to je našiot apel do našite gospoda. Da izlečime pouka da. Od celova emisija, da se obratat, da go kažat svojot problem. Tak. Sekako nije kako lekari sme уролози кои што сме обврзани да ја чуваме нивната тајна, нема тоа да излезе од амбуланта. Сигурно. Нормално, нема не. Кога веќе постојат лекари да, за таа. На мене не. Нема потреба за срам, така. Да, апсолутно. А докторе, тука е и крајот. Мислам дека направивме. Го заокруживме се она што од прилика ни беше поставено како тема. Се надевам дека допревме до мажите. И јас исто така, пошто ова е во ни на користе. Често гостуваме да. Како сите лекари, не само мојот профил и останатите, се разбира за други типови на заболувања, да сето тоа ги повикуваме пациентите. Да, да. Не само во нашата болница, каде што ги има најсовремените диагностички средства, али да дојдат. Исто така апелирам и до матичните лекари, кои што знаат во кој возрастна група, кој карцином може да се јави. Да. Да ги посоветуваат своите пациенти. Да, превентивно да ги... Како тоа со еве, да речам би, скоро во Словенија. Значи, влегува во 20-та година и му закажува кај уролог, без да побара. И тој затоа и му објаснува дека во таа возрастна популација постои ризикот тоа и тоа. Так. И тој се грижи, тој е семеен лекар и се грижи за него. Да. Кој ќе влезе во популација со друг ризик, ќе го насочи кај соодветна специјалност. Да. Уште поубаво е тоа кога од млади години се одржава редовно. Да. Тие контроли многу е полесно, дури ако се случи некој проблем. Имаме клиентела, која што преку осигурителните компании се зборувам веќе како болница индивидуално, пошто имаме и пациенти кои што се доаѓаат преку осигурителни компании, так. Па се грижат осигурителните компании, нивните лекари, по возрастна група и ги праќаат на тие превентивни прегледи, рутински лаборатории, гинеколошки, кај женската популација, прегледи уролошки кај машката, преглед на дојки, навремена ултрасонографија, мамографија. Сите органи се... Сите тоа со текот на годините, годините како се изваѓаат. Да, така. А, почитувани гледачи, мојот гостин денеска беше доктор Александар Мицковски, хирург-уролог при клиничка болница Џебаден Систина. Докторе, ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам на поканата. Драго ми е што еве дојдов во Куманово, каде што имам доста пациенти и пријатели. Така. И се надевам повторно, дека кога ќе има потреба. Сигурно дека ќе се видиме повторно.
Ja se nadevam, počitavni gledači, deka doprev me barem do svesta, da ve probudime i barem da razmisluvate deka je vreme da go posetite vašiot lekar, bidejki во прашање е вашето здравје, а за вашето здравје, доколку вие самите не се грижите, никој не може да ве потикне на грижата и на свеста да отидете на својот лекар и да го сточувате вашето здравје. За да можеме да проживееме некоја година повеќе, така ли, доктор? Апсолутно. Тука е крајот на денешното издание на утринската емисија Нов ден. Ви благодарам за вашето внимание, се гледаме утре повторно. Пријатен ден. Пријатно и од мене.